Штип обезбедува простори за лицата со попреченост постари од 18 години. Во тек се градежни активности за реновирање на просторија од 160 метри квадратни во склоп на училиштето Гоце Делчев. Драго ми е што заеднички со здружени сили работиме на подобрување на условите, бидејќи ова беше една запуштена просторија, која што во овој период веќе работиме на подобрување на инфраструктурата, ќе се заменуваат прозорците, имаме изградба на нова пристапна рампа, замена на подот, така што ќе ја доведеме во една подобра состојба, ќе ги замениме целосно тоалетите и верувам дека оваа просторија ќе биде од корист на овие деца. Просторијата е наменета за дневни активности на околу 15 лица. Овде ќе биде, лицата ќе бидат од 8 до 16 часот, што значи дека и за нив ќе биде добро, и за нивните родители, ќе има повеќе активности. Сигурно тука ќе работат повеќе работилници, ќе имаме и стручни лица кои ќе работат со нив, така да лицата бидат 8 часа ангажирани. Адаптацијата на просторијата е заеднички проект на Здружението Порака, Министерството за труд и социјална политика и Општина Штип. Многу ме радува што и овие лица, она што им го ветивме и што си стоиме на зборот, дека ќе им обезбедиме простор за престој на овие деца, односно они се над 18 години, дека ќе бидат, ќе се чувствуваат среќни, ќе се чувствуваат згрижени и навистина на секој можен начин ќе се трудиме да им помогнеме за да се вклучат во целокупното општествено живеење. Целата инвестиција е околу 20.000 евра, а со ова ќе се реши децениски проблем за времено згрижување и социјализација на лицата со интелектуална попреченост постари од 18 години.